Dragi učenici, ja sam Aleksandra Kirova, odeljenski nastavnik v osnovno opštinsko učilište Lirija od Teto. Danes ću održam čas po predmet od opštinstvo za второ odeljenje, nastavna jedinica, obvrski v semejstvo. Aktivnostite v ova nastavna sodržina se prilagodini според projektot Jaknenje на međuetničkata integracija. Se nadevam, дека су интерес ќе го проследите овој час и од него нешто ќе научите. На почетокот да ги видиме целите на часот. Да стекнете знаења кои се вашите обврски во семејството. Да прифатите дека во семејството сите имаат обврски кои се необходни за негово функционирање. Да ги надминете родовите стереотипи за поделбата на обврските во семејството. Да ја сватите потребата од договарање, помагање и соработка со другите и да развивате чувство за другарство, толеранција, хуманост и одговорност. Часот ќе го започнеме со техниката бура на идеи. Почнуваме со зборот семејство. Мајка, татко, брат, сестра, почитување, среќа, дом, љубов. Сите овие зборови не асоцираат на семејството. Татко, мајка, брат и сестра се членови на семејството. Дом е местото каде што едно семејство живее. Почитување. Членовите на семејството меѓусебно се почитуваат. Среќа. Сите се среќни кога се заедно со семејството. Љубов. Се сакаат помеѓу себе. На овој час ќе ви прочитам еден текст и ќе ве замолам внимателно да ме слушате. Во овој текст се зборува за две другарчиња, Бојан и Осма. Играта на двајца другари. Едно утро Бојан стана од спиење, ги изми забите и лицето и веднаш седна да појаду, бидејќи неговата мајка веќе го имаше ставено појадокот на маса. Забележувате дека има затемнети зборови. Ги изми забите и лицето, мајка и појадок. Ги изми забите и лицето се обврска, односно грижа за личната хигиена. Секој поединец е одговорен и се грижи за својата лична хигиена. Во овој случај тоа е Бојан. Мајка, појадок. Во ова семејство обврската за приготвување храна ја има мајката. Беше сабота, а училишните обврски ги заврши во петокот веднаш што му се врати од училиште. Па сега, додека јадеше, размислуваше како да го помине овој викенд. Затемнети ни се зборовите, училишните обврски. Во училишни обврски спаѓаат редовно одење на училиште, навремено пристигнување во училиште, редовно пишување на домашни задачи и учење, средување на училишниот прибор и книгите. Училишните обврски ги извршува ученикот. Бојан веднаш се сети на Осман, неговиот најдобар другар. Минатиот викенд го поминаа заедно со Осман и неговото семејство во неговиот дом. Беше големиот верски празник Бајрам и тој го прослави заедно со нив. Беше воодушевен од обичаите за празник. Затоа реши да го покани овој викенд да го поминат во неговиот дом. Бојан радосно извика. Ах, убаво се сетив, само морам прво да ја прашам мајка ми. Мамо, мамичке, дали можам да го поканам Осман во мојот дом заедно да го поминем овој викенд? Секако, Бојан, доколку му дозволуваат родителите, може да дојде, му одговори мајката. Прашам, дозволуваат. Вие како деца имате обврска секогаш да ги прашате родителите пред нешто да направите. Откако ќе добиете дозвола за тоа, можете да го направите. Тоа е вашата обврска. И така Осман дојде во домот на Бојан. Бојан го запозна Осман со неговите соседи Ана и Адриан и тие заедно играа во дворот. Нивната игра продолжи во домот. Игра разни игри и кога дојде ред да се соберат играчките, тогаш изби кавга помеѓу нив. Ниту едниот, ниту па другиот не сакаше да ги собере играчките. Тогаш мораше се вмеша и таткото на Бојан.
Долго на двајцата им објаснуваш дека секој во семејството има своја обврска и дека тие редовно треба да се исполнува. Им предложи да играат една игра, а тие радосно прифатија. На двајцата им даде по еден лист и молив и им рече да нацртаат табела со 5 реда и 10 колони и во неа, во првата колона, да ги напишат имињата на членовите на своите семејства. Ајде сега и вие ученици, земете ги тетрадките по општество и во неа нацртајте табела со 5 реда и 10 колони. Вака би изгледала табелата. Во првата колона внесете ги имињата на членовите на вашето семејство, доколку имате повеќе членови, додадете повеќе редови. А во колоните ќе ги цртаме активностите кои што заедно ќе ги набројуваме. Потоа им рече, ајде сега заедно ќе ги кажуваме активностите кои ги имаме во домот, а вие ќе ги цртате во табелата. Сега и ние заедно со Осман и Бојан ќе ги кажуваме активностите кои што ги имаме во домот. Ајде да почнеме. Мијење садови. Бришење прашина, перење алишта, полевање цвечиња, фрлање ѓубре, подготовка на јадење, средување на учебници и книги, купување во продавница, местење кревет, шетање на милениче и собирање на играчки. Ајде сега во табелите што ги направивте, штиклирајте кој која обврска има од членовите на вашето семејство. Доколку вашата мајка ги мие садовите, штиклирајте во редот кај вашата мајка. Доколку во тој помагате и вие, штиклирајте во вашиот ред. Ајде да видиме како изгледаат табелите кои што ги направија Бојан и Осман. Ова е табелата на Бојан. Како членови на неговото семејство ги напиша мајката, таткото, неговата сестра Ивана и самиот тој. Забележал дека бришат прашина неговата мајка и сестрата Ивана. Забележал дека сите членови одат по продавница да купуваат. Фрлаат ѓубре таткото, сестрата и Бојан. Ги средуваат играчките Бојан и неговата сестра Ивана. Алишта пере неговата мајка. Полеваат цвечиња неговата мајка и сестрата Ивана. Забележал дека сите членови на семејството ги местат креветите. Забележал дека садови бие неговата мајка, но дека мие и неговиот татко. Средување на учебници и книги, тоа го прават Ивана и Бојан. Ајде да ја погледнеме и табелата на Осман. Осман, како членови на неговото семејство, ги напишал мајката, таткото, неговиот брат Ветон и самиот тој. Забележал дека бришат прашина неговиот брат Ветон и неговата мајка. На купување одат Ветон, Осман и нивниот татко. Ѓубре фрлаат мајката, таткото и Осман. Средуваат играчки Ветон и Осман. Алишта пере неговата мајка. Цвечиња полеваат мајката, таткото и Ветон. Исто како и кај Бојан забележа дека креветите ги местат сите членови на семејството. Садовите ги мие неговата мајка. Учебниците и книгите ги средуваат Осман и неговиот брат Ветон. Ајде да направиме споредба на табелите на Бојан и Осман. Да видиме дали мајката на Бојан ги има истите обврски како и мајката на Осман. Дали има некој во семејството што нема обврски? Кој има најмногу, а кој има најмалку обврски?
Майките во двете семейства ги има истите обврски. Не забележавме дека никој во семейството нема никаква обврска и дека сите обврски во семейството рамноправно беа поделени помеѓу членовите на семействата. Што забележувате во овие табели? Обврската за собирање играчки двајцата ја штиклирале кај себе. Што мислите, ученици? Дали ја сватиле својата грешка? Двајцата ја сватија својата грешка и ветија дека во иднина секогаш ќе ги исполнуваат своите обврски, па дури со задоволство ќе помагаат при извршувањето на обврските на другите членови во семејството. Што друго забележуваме во овие табели? Дали двете семејства ги имаат истите обврски? Забележуваме дека Бојан и Осман имаат различна националност и вероисповест. Во нивните семејства се зборува на различни јазици, а членовите на двете семејства ги имаат истите обврски во домот. Меѓусебно се почитуваат и си помагаат. На крајот на овој час можеме да донесеме заклучок дека за да може едно семејство добро да функционира, потребно е сите членови на семејството да имаат обврски и тие редовно да ги исполнуваат. Исто така и децата треба да бидат вклучени во исполнувањето на семејните обврски. Сите членови во семејството треба да имаат свои обврски во домот, кои секојдневно ќе ги извршуваат совесно и одговорно, без разлика на националноста, вероисповеста и јазикот кој го зборуваат. Домашна задача. Во тетрадките по општество ќе нацртате венов диаграм. Во првото множество ќе ги нацртате обврските на вашите родители. Во второто множество ќе ги нацртате вашите обврски. А во пресекот на овие две множества, односно во средината, вашите заеднички обврски со родителите. Откако ќе ја завршите задачата, убаво ќе го погледнете тоа што го изработивте. Да видите до какво сознание ќе дојдете. Дали повеќе обврски имаат родителите, дали повеќе имате вие, или пак повеќето од обврските се заеднички. Напишете заклучок. Ви благодарам на вниманието.